Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во новото издание на емисијата Супер Звезда. Останете со нас до самиот крај, ова ќе биде многу интересна и возбудлива емисија. Денеска ќе имам двајца соговорници со кои што ќе ги откриеме тајните на нивните две прекрасни и многу убави професии. Затоа бидете тука, а за што станува збор ќе откриеме за неколку минути. Се враќаме во програма за кратко. Како што кажа во најавата, почитувани гледачи, ова ќе биде убава, интересна и возбудлива емисија, бидејќи ќе ве водиме на едно интересно и многу специјално место. Затоа останете со нас до самиот крај, а сега дозволете да го представам мојот денешен прв соговорник. Веднашка до мене се наоѓа доктор Елена Донкова Лазовска. Елена, добар ден и добре ни дојдовте, докторке, во емисијата Супер Звезда. Како сте? Добар ден, убаво, прекрасно се чувствувам. Фала на поканата. Многу ми е драго што со вас ќе имаме можност да направиме една интересна и убава емисија во која што вашата благородна и убава професија ќе ја представиме на нашите најмлади гледачи, а се надевам дека ќе успееме да поттикнеме некој од нив во иднина да го работат она што вие го работите. Јас веќе ве најавив, ве кажав како доктор во оваа емисија, значи дечиња, еве денеска ќе ве водам кај едно од најдобрите докторки во градот Скопје и пошироко, а тоа е доктор Ели. Сега сакам да ве прашам каде ќе бидеме денеска гости со Супер Звезда, каде дојдовме, која е оваа приватна здравствена установа која ќе имаме можност да ја посетиме. Така, денеска ќе ја посетите амбулантата, значи тоа е приватна здравствена установа по општа медицина, ПЗ Луј Пастер 01, значи. Така, ова е една прекрасна, убава, многу шарена, интересна и весела амбуланта. Обично кога спомнеме амбуланта, коса им се крева на децата најчесто. Немаат некои баш убави спомени врзани со таа, но сепак ова место кое што ќе посетиме дечиња, ќе видите колку е весело, убаво, шарено, па дури и децата кои што доаѓаат овдека влегуваат и излегуваат насмеани. Сакам сега да ве прашам, како е да се работи како доктор? Доктор е една специфична професија, прекрасна, затоа што си ја сака, што си ја разбира, нели? Интересно е, затоа што работиме со пациенти од секоја возраст. Значи, во една амбуланта од општа пракса доаѓаат од секоја возраст пациенти. Најмногу се повозрастните пациенти, бидејќи на нив најмногу им требаме како матични лекари. Имаме и помали пациенти, меѓутоа од повозрастната група се поприсутни во амбулантата. У секој случај интересно, забавно и напорно и многу одговорно. Меѓутоа, тој што си ја знае работата ќе се снајде во амбулантата. Така, им помагате на луѓето, овие кои што доаѓаат влегуваат болни, а им помагате да излезат здрави. Има ли убавина во сето тоа? Има секако. Со самата помисла дека се грижиме за општата здравствена состојба на еден човек пациент, нели во амбулантата кажано, нормално дека има големо задоволство да се биде лекар по општа пракса. Кај нас пациентот доаѓа кога нели ќе почувствува некоја некарактеристична општа болка. Сега тука настапува нашата работа, што понатаму и како. Прво нели го изслушуваме пациентот, земаме една општа анамнеза, тоа е најглавната работа, можам да кажам слободно во една општа амбуланта. Значи, прво да го изслушаме пациентот, зошто и која е неговата болка или причина зошто дошол во општа амбуланта и се обратил кај нас како матичен лекар. Значи, од добро земена анамнеза, од добар направен разговор како матичен доктор и пациент, тогаш можеме да донесеме добар заклучок, а тоа е добра дијагноза. Кога ќе ја разбереме добрата дијагноза, тогаш знаеме да спроведеме и потребната терапија. Така, значи, доктор Елена, разговорот е на прво место, а потоа се прават и прегледи. Најчесто какви прегледи правите со пациентите? Најчесто во општа амбуланта се прави општи преглед кај матичен доктор. Тоа што значи? Значи, прво пристапот се зема една генерално поопштирна анамнеза, тука следуваат прашања и одговори, нели, за да дојде еден доктор по општа медицина зошто пациентот дошол и се обратил во неговата амбуланта. После тоа следи прегледот, после тој теоретски дел, значи прегледот во зависност од симптомите што ни ги кажува пациентот, како почетен преглед доаѓа преглед нели на грлото, потоа преглед на белите дробови со оние стетоскопи или слушалки што ги кажуваме ние меѓу нас, значи преглед на белите дробови и потоа ние донесуваме нели заклучок, како доктор донесувам заклучок, дали треба понатаму да се спроведе лабораторија, основна, дополнителни испитувања лабораториски, значи да ни даде подетални информации за здравствената состојба на пациентот. Откако ќе се констатира и ако и има
има сепак некоја болест, пишувате ли рецепта на крај? Да, се разбира. Рецептите секогаш доаѓаат на крајот прегледот, доколку има потреба, нели? Кога има потреба да се лечи со одредени лекови, хемија што ви рекла ја, тогаш рецептите доаѓаат на крајот од прегледот. Значи ги спроведуваме, тоа сега иде све тоа по посебен програм во општата амбуланта, се принта све преку компјутер и со рецептите ги упатуваме пациентите во аптека да си ги подигнат лековите. Пациентите како доаѓаат? Самостојно доаѓаат кога сакаат или најчесто преку закажување? Вака, во нашата амбуланта по општа медицина, значи Луи Пастер, пациентите доаѓаат самостојно. Значи кога има пациентот потреба, тогаш доаѓа кај нас. Закажување нема потреба да се спроведе во нашата амбуланта и после тоа ако има потреба понатаму нели на дополнителни специјалистички прегледи, го правиме закажувањето електронски преку посебниот програм што го работиме во амбулантата. И тогаш се оди кај други доктори кои што се специјализирани само во некоја одредена област. Така е, понатаму, нели, доколку има потреба од дополнителни специјалистички испитувања, што ќе ни дадат поголема, попрегледна слика за здравствената состојба на пациентот, тогаш веќе го препраќаме на соодветниот специјалистички преглед. Преку тоа закажување и откако ќе завршат таму специјалистичките прегледи, они повторно се враќаат, значи кај нас, кај матичниот доктор во матичната амбуланта, да ја спроведеме таа терапија што специјалистот нели му ја насочил на пациентот таму во тие установи. Колку убаво. Еве сега сакам да ве прашам пред крај на овој прв дел во кој што разговараме, сакам да ве прашам доаѓаат ли дечиња? Доаѓаат дечиња, најчесто се тоа школски дечиња, тие што се од предучилишна возраст, може мајките нивни, нели, како совет да се консултираат со нас кога доаѓаат они на преглед. Кај нас доаѓаат школски дечиња и поголеми, нели, деца. Тие што се предучилишната веќе си има соодветна специјалност, тоа е педиатриската област. Ги прифаќаме и нив, меѓутоа не се мешаме во педиатрискиот дел. Така, јас ви благодарам за овој прв дел од нашиот разговор. Предлагам дека сега е добро време да направиме кратка пауза, ќе одмориме ние, одморете и вие, почитувани гледачи. Се враќаме во програма за неколку минути. Бидете тука. Се враќаме во програма, почитувани гледачи. За оние кои малку подоцна се вклучија, денеска мој соговорник е доктор Елена Донкова Лазовска. Докторке, здраво, живо, уште еднаш кај вака. Си имавме прекрасен разговор во првиот дел, сега може ли ја продолжиме? Еве, сакам сега нешто повеќе да дознаеме за вашата работа. Како се станува доктор? Доктор е прекрасна професија, меѓутоа е многу одговорна професија. Затоа, првенствено, за да завршиме и да бидеме доктор со лиценца за работа, нели, дозвола и лиценца за работа, самиот возрастен човек треба да има голема желба за да биде доктор, затоа што образованието, тоест медицинскиот факултет бара многу труд и вложување. Труд и вложување затоа што треба да се прочита многу стручна литература, а за да се прочита таа литература, значи многу одрекување треба. Значи тоа се многу и многу часеви поминати врз стручните книги. Тешки ли се тие ваши медицински испити? Медицинските испити се тешки, најискрено да кажам, нели? Тој што ги спрема и што ги учи, меѓутоа кога ќе се положат, многу е големо задоволството. Значи целиот труд на крај се исплател. Значи тогаш задоволството е многу големо и тогаш може малку да си земеме издишка за следниот испит да почнеме да го спремаме. Испитите кај вас доаѓаат континуирано еден по друг и откако ќе завршите со факултетот и образованието, така ли е? Така е, значи вака, кога ќе ја добиеме таа лиценца за работа, ние не престануваме со учењето и читањето на стручна литература, па и поопширно. Значи продолжува школото, кај нас трае додека сме живи, цел живот. И паралелно, нели, со практичната работа во амбулантата. Така. Сакам да прашам како поминува еден ваш работен ден како доктор, поточно овдека во приватната здравствена установа Луи Пастер, каде што денеска работите. Во колку часот доаѓате, во колку заминувате од работа? Така. Значи вака, еден мој работен ден во амбулантата Луи Пастер почнува во 8 часот
наутро. Значи тогаш почнуваме, работиме во смени. Значи ние сме два тима, прва и втора смена, отворена амбулантата од 8 наутро до 20 часот навечер, така да амбулантата ни е отворена практично цел ден, на располагање сме на пациентите цел ден. Исто така може да се консултират пациентите со нас и телефонски за било за совет, за консултација, нели. Ако некој не може да се обрати директно во амбулантата, тогаш даваме консултација, се консултираме по телефон. Ало, докторе. Така, баш така. Ало, докторе, да, баш така, да. Така, супер. Сакам да прашам по колку пациенти вака во просек ви доаѓаат во еден ден? Просечно можам слободно да кажам, во нашата амбуланта во една смена доаѓаат околу 25 па до 30 пациенти. Просечно. Така, не е тоа напорно? Напорно е. Напорно е затоа што пациентите се од различна возраст, имаат различни потреби, нели? Различни прашања поставуваат, прегледите се исти, но и различни, не можам да кажам дека се исти. Меѓутоа, задоволството е големо, барем мене лично. Така, кои ви се најчести пациенти? Помладите, оние од средна возраст или повозрастни? Вака, најчести пациенти се повозрастните, доаѓаат нели од секоја возраст, меѓутоа повозрастните и тоа по неколку пати во денот и не само во нашата амбуланта, сигурна сум во секоја матична амбуланта, дали да измерат крвен притисок, дали да се консултират за начинот на пиење на некоја таблетка лек, дали за некоја друга консултација, некоја паралелна болка, некое прашање дополнително да постава, значи дури по неколку пати во денот доаѓаат. Така, затоа сте вие тука, да ги чекате од 8 часот наутро до 20 часот навечер, рековме, така. И сите оние нивни потреби ќе бидат задоволени на лице место и веднаш. Веднаш, по нивно барање. Така, сепак ова е работа која што во многу случаеви не може да чека, така и не може да се одложат некои работи. Не може, некои работи не може нормално да се одложат и тогаш треба веднаш нели да се реагира и тогаш спроведуваме све како што треба за да испадне работата на крај како што треба. Јас се надевам дека со оваа емисија ќе инспирираме некои од дечињата кои што не гледаат во моментов утре да го работат тоа што го работите вие. Имате ли некоја порака за оние дечиња кои што не гледаат во моментов? И јас се надевам искрено дека ќе потикнеме некое детенце што ќе погледне оваа наша емисија да размисли нели како е да се биде да се работи како доктор и покрај тоа што има нели многу учење и треба да се вложи многу труд, меѓутоа верувајте дека е многу интересно, многу е забавно и секогаш има нешто ново и нешто плюс да се научи и јас верувам дека некој детенце ќе изрази желба, нели понатаму во животот да се насочи во нашата професија. Така, битна ли е поддршката од родителите? Многу, барем мене ми била битна, нели, додека сум студирала, сум учела и се уште ми е битна сега, можеби не од родителите, од сопругот можам да кажам, меѓутоа битна е секогаш поддршката битна затоа што секојдневно и по цел ден, па дури по цели денови се вложуваме во нашата професија. И уште едно вака прашање до негде ќе го повториме во првиот дел и го последив, ама убаво е тука и фино ќе легне за крај. Убаво ли е да се биде доктор? Прекрасно. Значи јас мислам дека тоа е доволно, нема што поопширно да кажам, значи прекрасно. Јас прекрасно се чувствувам во белиот мантил, значи докторски мантил, прекрасно се чувствувам, тоа ми било секогаш замислата, нели, уште како мало девојче и се надевам дека и некое друго девојче или момченце истото ќе го каже на моја сегашна возраст. Така, ви благодарам што бевте дел од ова наше денешно дружење, посакувам да се видиме повторно. И јас посакувам искрено, кога сакате, вие можете да бидете гости повторно во нашата амбуланта Луј Пастер. Ви благодарам уште еднашка. Предлагам дека сега е добро време да направиме кратка пауза, ќе одмориме ние, одморете и вие почитувани гледачи. Се враќаме во програма за неколку минути. Бидете тука. Продолжуваме со нашето денешно издание на емисијата Супер Звезда, почитувани гледачи, а сега мој специјален и ексклузивен гостин е Моника Спасова. Мони, добре ми дојде во Супер Звезда. Како си, Мони? Здраво, добро сум, супер. Добро ве најдов. Фала ти, Мони, што прифати нашата покана денеска да бидеме специјални ексклузивни гости овдека на работното место каде што вие работите. Може ли пред се да кажеме каде се наоѓаме денеска, каде ќе бидеме гости со Супер Звезда? Вие денеска се наоѓате, тоест ќе снимаме во аптека Молика. Значи јас како фармацевт ќе ви објаснам фармацијата како професија и што значи да се биде фармацевт.
Ти благодараме, Мони. Вака, за дечињата, оние кои што ве гледаат во бели мантили, а не можат да знаат кои се тие чичковци и тетки во аптеките кои што работат и кои што ни ги издаваат лековите, ќе може ли да објасниме вака на кратко што е тоа да се биде фармацевт? Фармацевтите, односно ние сме здравствени работници, односно сме професионалци за здравствена заштита. Нашата улога во фармацијата е да обезбедиме најповолни здравствени резултати за нашите пациенти, односно да пружиме една фармацевска грижа, која што нормално секој пациент поединачно ја заслужува. Значи, фармацевтот има пред се, да кажеме, многу одговорна работа. Не сме да се измешаат апчињата, така ли? Така е, да. Значи, работата во аптека е убава интересна работа, но пред се е многу одговорна работа, каде што фармацевтот нема никаква права на грешка. Ние сме тие кои што на пациентот треба да му ја дадеме правилната терапија. Сакам сега, Мони, да те прашам вашата приказна од каде почнува? Пациентите пред се, за да знаат што име, мора да се направи диагнозите и одат на доктор, така? Да. Значи, пациентот оди прво на лекар, докторот му ја пропишува соодветната терапија со соодветна диагноза, му пишува рецепт, па потоа пациентите се упатуваат кон аптека и ние сме тие кои што го издаваме лекот според рецептот. Така. Нема рецепт, нема лек, така е. Да, значи тоа важи за одреден број на лекови, тоест за лекови кои што се државно покриени, кои што ги покрива Фондот за здравство, но има и лекови кои што надлежните органи на државните институции во однос на особините и примената на самите лекови ги распоредуваат лековите во аптека без лекарски рецепт. Освен со лекови, работите ли со некои други работи во аптеките? Што се може да се најде кај вас? Освен лековите, може да се најде медицинска козметика, бебешка храна, чаеви, витамини. Значи, широка палета на производи. Да, широка палета на производи, да. Сега сакам, Моника, да те прашам, дали е тешко да се стане, односно како се станува фармацевт? Па за да станеш фармацевт, најпрво треба да завршиш фармацевски факултет. Значи, самиот фармацевски факултет е захтевен факултет, значи бара многу учење, бара многу труд, секојдневно присуство на предавања на вежби, проекти и секако пракса, за да еден ден станеш магистар по фармација, која што според мене е една од најубавите професии. Така, Мони, се најде ли ти себе си во оваа работа? Да, се најдов и мене мислам, јас го учев тоа со желба и со голема љубов и многу сум срекна и горда што сум денеска магистар по фармација. Мони, сега сакам да те прашам, дали со завршување на самиот факултет фармацевтот завршува и со едукацијата или континуирано мора да продолжува и да учи? Нормално мора постојано да се надоградува знаењето. Значи, по завршување на фармацевски факултет, имаш можност, доколку сакаш да се доусовршуваш, да запишеш специјализација во одредена гранка на фармацијата, па понатака, здравје Боже, и да спремаш докторат, докторски студии и така натаму. Работата во аптека бара постојана едукација, значи постојано излагаат нови лекови за кои што треба да бидеш како фармацевт информиран за да го понудиш најдоброто на пациентот во корист на неговото здравје. Ти благодарам, Мони, за овој прекрасен разговор. Ти благодарам што денеска ни овозможи да бидеме дел со неколку дечиња од Супер Звезда, да дојдеме кај вас да се подружиме, да поуживаме заедно со вас во вашата работа, да видиме навистина колку е убаво и благородно да се биде фармацевт. И за крај сакам да прашам, има ли некоја порака која што би сакале вака да ја соопштите на сите оние најмлади гледачи кои што не гледаат во моментов? Порака да веруваат во себе, значи да бидат истрајни, да го сакаат тоа што понатаму ќе го одберат, затоа што со желба, со труд и со многу љубов може да го постигнат тоа што го сакаат.
Јас ти благодарам, Мони, за нашето денешно дружење, да си ми жива и здрава и се надевам ќе се видиме повторно во некоја наредна ситуација. А сега, почитувани гледачи, овој моментот кога за жал мора да ја завршиме нашата денешна емисија, тука е и времето кога ќе се одјавиме. Ви благодарам што бевте дел од ова наше денешно дружење. Се гледаме повторно во наредното издание на емисијата Супер Звезда, а до тогаш бидете весели, срекни, слушајте ги мама и тато и верувајте у себе. Чао, пријатно и до гледање. Чао!